четврток и петок Велес ќе биде домаќин на 53-те рацинови средби за се она што ќе се случува и ќе биде дел од рациновите средби. За делото на Рацина, неговото творештво и љубовта ќе разговараме со господинот Васил Зафирчев. Добро утро и добре дојдовте во нашата утринска програма. Добро утро и благодарам за поканата. По трет пат наша гостина, но овој пат ќе разговараме за една доста интересна тема. Горди сме сите на делото на Рацина, неговото творештво. Трета година поред самата манифестација има нов лик, како да ја помладивте, но во исто време и ја приближивте на сите Велешани. Па вака, првата година јас работев на концепирањето на програмската активност на манифестацијата како надворешен соработник, ангажиран од страна на општината, која тогаш беше носител и организатор на манифестацијата, но еве веќе 2 години општината одлучи да ја делегира надлежноста за реализација не само на рациновите средби, туку и на сите културни институции кои што се случуваат во градот. Рациновите средби е исклучително важна културна манифестација која постои 53 години и која на свој виден начин стана синоним по кој што се препознава Велес и Велешани, славејќи го токму ликот, името и делото на големиот Рацин. И ми е многу драго што по втор пат еве општината ја препознава таа нова концепција која како програма ја понудивме во рамките на експликацијата со која што конкуриравме на конкурсот во општината и еве, втора година поред ја добиваме надлежноста. За мене лично е голем предизвик и голема провокација и пред се голема љубов и задоволство да заедно со целиот креативен и програмски тим на манифестацијата кој произлегува од Сдруженијето на граѓани ФАЦ Тоби, кој што ја доби делегираната надлежност, да ја осмислуваме концепцијата за подготовка и реализација на оваа, би рекол, престижна манифестација, која што има навистина голема традиција, која што изобилува со многу традиционални активности. Со единствената промена која што ние направивме и која беше апсолутно наша основна суштинска програмска цел е од една херметична манифестација која што се однесуваше само на мал број представници на книжевната и писателската јавност, да направиме манифестација која ни своите програмски активности ќе опфаќа повеќе таргет групи, особено ќе опфаќа на младата генерација која што токму преку ликот на делото и творештвото на Рацин ќе се препознава себе си и ќе може на најадекватен начин со современи средства да го даде својот допринос во сето тоа. И сите програмски активности нови кои што ги воведовме одат во таа насока како најмладите генерации што подобро, што непосредно да се запознаат со творештвото на Рацин, не само со социјалната поезија негова, на чија сметка е запоставена љубовната поезија или антологијата на болката и љубовните дописки до Раца, и на некој начин да се вклучат активно во повеќе сегменти на манифестацијата со цел да се продолжи нејзиното суштинско траење во идните години. Мако да поразговараме и за самата програма, кои места се планирани да се посетат и на каков начин ќе се чествува ликот на Рацин? Програмата традиционално се случува во 2 дена. Годинава тоа ќе бидат 9 и 10 јуни, четврток и петок. Во рамките на првиот ден од манифестацијата ќе започнеме со отворање на муралот Ленка и тутуноберачите во рамки на проектот Зид за Рацин, кој што го промовиравме за прв пат минатата година и кој што го реализираме во соработка со Велешката гимназија Кочо Рацин, односно со младите ликовни уметници од гимназијата, предводени од професор Трајче Михајлов, кој што годинава во текот на изминатата цела година го работеа токму овој мурал, кој што е само еден дел, еден ликовен приказ во рамките на тој еден поголем проект кој што ќе се реализира во текот на следните години. Муралот ќе биде отворен над зидот за Рацин, под стариот градски сад, на дел предвиден согласно урбанистичкиот план на општина Велес токму за таа намена во 11 часот. Веќе во попладневните часови, односно во 18 часот, ја продолжуваме традиционалната активност за садување на Рациновата шума на спомен костурницата во Велес, неговото вечно почивалиште, во соработка со делегирани представници на Друштвото на писателите на Македонија и за прв пат годинава со делегирани представници на Клубот на писателите од Велес, кој што го носи токму името на Рацин. Во 19 часот пак во ликовниот салон ја отвораме
изложбата Грнчарски средби Велес во соработка со Сдруженијето на граѓани Развој, кои 7-8 години поред ја промовираат практично ова грнчарска работилница, која што на некој начин е поврзница со грнчарскиот занает на Рацин, а преку тоа и преку мотивите од грнчарството кои што се препознаваат во делот неговото творештво. Подоцна веќе во вечерните часови, поточно во 20 часот, започнува традиционалната процесија на граѓани Илјада свети за Рацин, која што годинава исто така почнува од неговата родна куќа на сокачето на поезијата, каде што уметнички перформанси имаат актерот Жарко Спасовски, оперскиот пејач Орхидеја Дукова. Од тука ќе продолжиме до споменикот на Рацин во центарот на градот, каде што ќе чуеме беседата за Рацин на писателот Христо Петрески. Веќе во 20 часот и 30 минути на новиот мост свечено ќе биде фрлен Рациновиот венец во водите на реката Вардар со перформанс на музата на Рацин, овогодинишното заштитно лице на манифестацијата Сара Тодоровска, а свечен плотун во чест на Рацин ќе имаат и припадниците на македонската армија со кои што годинава повторпат соработуваме и веќе во 21:30 часот ќе започне практично свеченото отворање со еден голем уметнички перформанс, традиционално насловен како Бесмртна, на спомен костурницата во Велес и во рамките на тоа ќе бидат и доделени наградите Антологија на болката и наградата од Твитер конкурсот, традиционалниот поетски митинг, а во чест на лауреатите публиката ќе има можност да го погледне ексклузивно и извонредниот танцов перформанс на балитскиот уметник и кореограф Олга Панго, насловен како Тука сум, на авторска музика од Калиопи и Дженгис Ибрахим, а во режија на Наташа Поплавска. Што се однесува пак до вториот ден, тој на 10-ти, програмата ќе биде се однесува токму на лауреатите на годинишните награди и признанија. Односно во 11 часот ќе отпочнеме со официјална промоција на наградината стихозбирка со наградата Антологија на болката. Оваа година лауреат на таа награда е Даница Ивановска Леповиќ, наша сограѓанка, извонредна млада поетеса, дебитантка. Повеќе и за низе. Така е, со незината стихозбирка Сјај, страв и песни, која што веќе е објавена во издание на Култура и која што ќе биде официјално промовирана. Во рамките на таа промоција за прв пат годинава воведуваме една нова програмска активност, насловена како разговор на тема врзана за Рацин. Годинава тоа ќе биде темата љубовната поезија на Рацин, односно љубовните мотиви на Рацин од Антологија на болката и љубовните дописки и елегиите за тебе. Годинава овој разговор ќе го водиме со професор доктор Елизабета Шелева, со која што веќе соработуваме 2 години како член на стручното жири за Рациновото признание, а воедно таа и истражувач токму на оваа тема како редовен професор на катедрата за општа и компаративна книжевност на Филолошкиот факултет во Скопје. Во попладневните часови, односно веќе во 19 часот, ќе отвориме и изложбата во соработка со Музеот на град Скопје и Народниот музеј од Велес на ликовниот уметник Виолета Силја, насловена како Дивиот Трендафил. Станува збор за јубилејна изложба на оваа ликовна уметница, која обединува повеќе циклуси од повеќе години од незиното творештво, исклучителна поставка која што многу се радувам што и публиката во Велес ќе има можност да ја погледне во текот на целата следна недела после Рациновите средби. Во 20 часот ќе продолжиме со свечено положување на цвеќе пред безвремениот споменик на Рацин кај гимназијата во Велес. За веќе во 20:30 да отпочне настапот на овогодинишните учесници на рецитаторскиот конкурс, кој што годинава надпреварувачки ќе ја говорат 31-та дописка на Рацин, веројатно и најпознатата. Ќе бидат доделени наградите, се разбира, за најдобрите и од рецитаторскиот и од поетскиот конкурс. Годинава имавме навистина голем интерес од повеќе средни училишта во државава, значи се пријавија повеќе од 30 пријавени кандидати и повеќе од 30 пристигнати творби на конкурсот. Веќе е одлучено кои се добитници. Искрено можам да кажам дека сум презадоволен од интересот и воопшто од квалитетот на пријавените поетски творби. За веќе во 21:30 часот на големата сцена на театарот во Велес отпочне и свеченото доделување на наградите, овогодинишните признанија, кои како што знаете ќе бидат доделени на подеднакво на авторот Сашо Димовски за романот
петото годишно време во издание на култура и на авторот Владимир Јанковски за романот Невидливи љубови во издание на Антолог, како и почесното Рациново признание кое што годинава ќе му биде доделено на едно капитално име од областа на македонистиката и преведувачката дејност. Тој е професор доктор Борислав Павловски, од Хрватска. Кој што ќе допатува од Хрватска на 8 јуни вечерва и ќе биде наш специјален гостин во текот на сите овие денови од манифестацијата, а во чест на лауреатите свечен концерт на духовна музика ќе одржи градскиот црковен хор Свети Пантелеймон под диригентство на професор Славица Ставрев. Така, имаме да разговараме доста околу наградите, конкурсите кои што беа распишани по повод Рациновите средби. Кој споменавме Сашо и Владимир Јанковски, кои што се добитници на наградата, односно на Рациновото признание. Оваа година за прв пат оваа награда е доделена на двајца автори. Зошто? Тоа е одлука стручна на жири комисијата во која годинава членуваа Димитрije Дурацовски како минатогодишен лауреат во својство на председател, доктор Јелена Лужина и доктор Елизабета Шелева. Од вкупно 18 пристигнати апликации на конкурсот во официјалната конкуренција влегоа 17 апликации, затоа што една апликација, поточно апликацијата Делириум Тременс од авторот Благоје Ристевски Платнер во издание на театарска работилница Прилеп не исполнуваше една од основните одредби на конкурсот, тоа е дека наградата се доделува исклучиво и само на живи автори. Заради тоа беше изземена од официјалната конкуренција. Сите 17 останати, согласно записникот, беа доставени на увид кај стручната комисија, кое што да го наведи во своето стручно образложение, констатираше дека всушност најдобрите книжевни остварувања помеѓу двете Рацинови средби, кои што всушност ја одбележале целата измината година, се на најмладата генерација македонски прозаисти, односно на Димовски, Владимир Јанковски и Иво Петровски, кој што беше второ рангиран во потесниот круг на селекција, што значи во вториот круг на селекција влегоа 3 романи, од кои што комисијата одлучи овие два екс-екво или подеднакво да ја делат наградата Рациново признание. Ние таа одлука не само заради незината стручност апсолутно ја прифативме, испочитувавме и усвоивме како здружение и во однос на отворената поддршка која жири комисијата ја дава на една цела генерација најмлади македонски прозаисти, кои според мислењето на жири комисијата се единствените кои што суштински ја препознале естетичката профилација на Рациновото признание, а тоа е дека Рациновото признание се доделува за прозно стварување кое што е иновација во форма, структура и содржина, и токму оваа естетичка профилација го прави Рациновото признание престижно и респективно и единствено од ваков тип не само во Македонија, туку и пошироко. Тоа е сепак наша невисока национална книжевна награда и во таа насока ценевме дека тоа ќе значи една отворена поддршка, афирмација и промоција на сите млади македонски прозаисти, но и своевиден поттик за нивно понатамошно истражување во рамките на иновативните форми на книжевноста, а од друга страна ќе значи и некаква одредница и смерница за понатамошниот развој на современата македонска книжевност. Што се однесува пак до почесното Рациново признание, знаете дека досега ние ја имавме традиционалната соработка со Друштвото на писателите на Македонија како партнер во реализацијата на манифестацијата, кои што години наред дава своји предлози во однос на добитникот. Годинава одлучивме за прв пат да донесеме нов правилник, односно да го низ одредени одредби на некој начин да го потенцираме значењето на почесното Рациново признание кое ние како здружение цениме дека е поголемо од Рациновото, затоа што станува збор за интернационална, за меѓународна награда, за меѓународно книжевно би рекол признание, кое што се доделува на луѓе кои имаат посебни заслуги во афирмацијата и промоцијата на значењата и вредностите не само на македонскиот јазик, туку и на македонската книжевност, а со тоа и на севкупната македонска култура. Донесовме правилник според кој што здруженијето прибавува предлози на кандидати врз основа на кои што прави номинации. Годинава беа номинирани тројца капитални имиња од областа на преведувачката дејност и научно-истражувачката работа. Еден кандидат е од Русија, тој е доктор Ала Генадиевна Шешкен по потекло од Русија, голем истражувач на македонскиот јазик и голем промотор на
македонската книжевност и култура, потоа доктор Субјото од Словенија и како трето номиниран кандидат, согласно предлогот на професор доктор Људмил Спасов, беше професор доктор Борислав Павловски. Нашето здружение одлуката за добитникот на наградата ја носи исклучиво и само врз основа на фактографијата, односно врз основа на професионалната биографија на номинираниот кандидат. Годинава ценевме дека професионалната биографија на професор доктор Борислав Павловски е навистина капитална. Јас само ќе наведам дел од значењата на овој човек и заслугите кои што ги има за нашата култура, без да навлегувам во огромниот број на научно-истражувачки трудови и научно-истражувачки антологии кои што ги објавил како долгогодишен шеф на катедрата за македонски јазик и литература на Филозофскиот факултет во Загреб. Токму овој човек превел 21 македонска драма од македонски на хрватски, превел 13 најрепрезентативни македонски романи. Кога се вели најрепрезентативни, се мисли на најзначајните македонски прозаисти кои што го одбележуваат 20-тиот век од развојот на македонската проза. Од друга страна бил вклучен во повеќе научно-истражувачки собери, тој е вклучен во повеќе наврати во научно-истражувачки трибини на манифестацијата Рацинови средби со своји трудови на тема Рацин. Самиот тој магистрирал и докторирал на еден од основоположниците, ако не и првиот основоположник на македонската модерна драма, тој е Коле Чашуле. Значи станува збор за капитално име, за кој апсолутно безпредметно е да се дискутира воопшто. И ми е многу драго што господинот Павловски и покри многуте ангажмани, тој е се уште многу активен, иако е една година пред пензионирање, многу активен со сите студенти, не само на факултетот во Загреб, тој е визитинг професор на многу факултети во Хрватска, меѓу другото и на еден факултет во Гетеборг, а од 2008 практично и е носител на титулата доктор онорис кауз или почесен доктор на филолошките науки на нашиот универзитет, што значи станува збор за еден исклучително активен професор и истражувач. Тој ќе допатува, ќе биде наш почесен гостин во рамките на манифестацијата и ми е навистина многу драго. Така што таа традиција се надеваме дека ќе продолжи и следната година. Следната година исто така нашето здружение ќе прибави повеќе предлози. Година имавме и предлози на луѓе кои веќе го добиле почесното Рациново признание, но се надеваме дека ќе имаме предлози од многу капитални имиња на македонистиката на секаде низ светот ги има, кои што ќе можеме да ги номинираме, а тие номинации практично влегуваат и во некаква архивска база на манифестацијата, така што со годините кои следуваат исто така ќе може да бидат потенцијални добитници на оваа престижна награда на Рациновите средби. Споменавме и Даница Ивановска Лепоевике, таа ја доби наградата Антологија на болката. Чинам дека на вториот ден ќе има промоција нели незината стихозбирка. По што се одликуваше незината стихозбирка во однос на оние другите кои што беа на конкурсот? Воопшто целта на таа награда која што ја восстановивме во соработка со култура првенствено беше за потенцирање на поетскиот карактер на манифестацијата. Ние се разбира дека не можеме да ги преиспитуваме одлуките на основоположниците на манифестацијата. Не можеме да навлегуваме во тоа зошто Рацин, кој самиот е поет пред сега, најмалку прозаист, всушност неговото име го носи најзначајната национална книжевна награда која се однесува на проза. Но сметавме дека ќе биде исклучително важно да восстановиме награда која што ќе го потенцира поетскиот карактер на манифестацијата. Награда низ која што автоматски ќе се промовира и афирмира љубовната поезија на Рацин, која за жал е запоставена на сметка на социјалната, и награда која што ќе биде отворена поддршка за најмладата генерација која пишува љубовна поезија. За жал, љубовната поезија е се помал интерес и на авторите и на издавачите. Се помалку се издаваат поетски љубовни збирки, за жал се помалку се читаат од читателската јавност. Сметавме дека тоа не сме да биде така. Мораме да дадеме допринос со кој што ќе ги помрднеме работите во некаква подобра насока. Затоа и восстановивме наградата и ми е многу драго што на конкурсите и годинава и лани се јавуваат навистина многу апликанти кои имаат извонредна љубовна поезија која досега никој ниту ја прочитал, ниту ја објавил.
И според стручното мислење на жири комисијата, поетската збирка на Данис Ивановска Липоевич беше најдобра. Најдобра затоа што согласно мислењето на комисијата има најмногу книжевни и естетички параметри според која може да биде носител на наградата и да биде потоа и објавена. Мене ми е многу драго што сосема случајно излезе дека е тоа всушност наша сограѓанка со која мене лично ме врзуваат почетоците на мојата, би рекол, аматерска театарска кариера уште во младинската сцена на театарот. Тој е практично девојка жена која што освоила многу награди на рецитаторските конкурси во државава, токму со љубовната поезија на Рацин. Антологија на болката е нејзина омилена љубовна поезија. И ете тоа на некој начин ми е драго што извршило влијание да и таа самата почне да пишува своја собствена поезија, иако јас искрено не знаев, апсолутно не знаев за тоа. Искрено се изненадив од квалитетот на нејзината збирка и ми е многу драго што таа ќе ја понесе годинишната награда и што ќе биде објавена од Култура. Култура како издавач е презадоволна од изборот на стручната жири комисија и смета дека тоа е поетска стихозбирка која што многу скоро ќе се најде во рацете на многу читатели и љубители на љубовната поезија. Рацин Велес Култура, што е она што овој човек го прави да биде бесмртен? Бесмртен го прави се она што го оставил за себе. Не само во однос на творештвото, туку во однос на неговата појава и пројава воопшто, која има суштински значајни вредности и која е предмет и може да биде тема за научно-истражувачка дејност во повеќе области. Иако е до крај неистражен. Но тоа се разбира е тема и провокација за оние кои се интересираат во таа насока. Она што според мене како раководител на манифестацијата и според креативниот тим на манифестацијата единствено нешто што во суштинска смисла ќе го прави бесмртен, а тоа е одржувањето на таа наша адекватна почит и третман кон неговиот лик, дело и твориште, кое манифестацијата мора да најде начин како ќе го пренесува низ адекватни форми на програмска активност и низ точно таргетирани целни групи на најмладата генерација. Практично, она што ќе го направи жив Рацин во иднина е всушност она што после нас ќе го продолжат представниците на младата генерација. И тоа е, затоа кажав на самиот почеток, наша примерна и суштинска цел како манифестација. Да не биде ова само манифестација која во рамките на овие 2 дена ќе се однесува само на писателската, книжевната, уметничката јавност, туку пред се да се однесува на граѓаните, на потомците на Рацин, кои живеат, работат во Велес и на нивните најмлади представници. Знаете како, спомен куќата на Рацин и сокачето на поезијата не се само музејски обележја на неговиот лик и дело. Низ тоа сокаче на поезијата која минува покрај куќата на Рацин, денес се случуваат многу други љубави на млади велешани и велешанки, кои животно практично го продолжуваат сето она кој е бил мотив, кој е бил провокација во неговата љубовна поезија. Сакаме на тој начин на младите велешани да им го доближиме ликот, делото и творештвото на Рацин. Дека Рацин живее практично низ сите нас. Само треба да најдеме адекватни форми како тоа да го направиме подостапно за младите, но и на некој начин да најдеме начин и програмски активности како младите да ги привлечеме со срце и душа да се вклучат во реализацијата на манифестацијата и според се ова што го правиме изминативе години, јас сум многу задоволен затоа што интересот на младите е навистина голем, особено за поетскиот и рецитатурскиот конкурс, а уште повеќе за музата на Рацин, на кој што се пријавуваат многу млади, прекрасни девојки. Токму тоа ми беше и следното прашање за музата на Рацин. Каква треба да биде музата на Рацин? Оваа година е избрана средношколката Сара Тодоровска. Што треба, значи, да поседува една девојка за да биде муза на Рацин? Па јас тоа го повторувам неколку пати на аудициите. Ние не избираме убавица. Ние не избираме по дефолт убава девојка која што ќе биде заштитно лице на манифестацијата. Ние избираме девојка која во себе го има токму она кој што го зборував пред малку, а тоа е срце и душа да го препознае Рацин во
преку овие параметри кои пред малку ги зборував. Минатата година тоа беше Магдалина Конева, која што имаше сосема поинакви квалитети, врз основа на кои што ние концепиравме тогашната концепција на рекламниот и пропаганден материјал на манифестацијата. Годинава е тоа Сара Тодоровска, која што пак понуди поинакви квалитети од Магдалина Конева и токму затоа и ја избравме. Ако можете да видите рекламниот материјал и така концепиран, годинава настапивме со еден, би рекол, помодерен концепт на реализација. И мене ми е многу драго што Сара Тодоровска ќе имаат можност да ја видат и во рамките на програмските активности, во делот перформансите и во протоколарниот дел. И очекувам дека и во иднина младите девојки ќе препознаваат дека всушност тоа е еден начин, една можност преку една од активностите на манифестацијата да се вклучат во незината реализација со нивен допринос кој што не се однесува само на убавината, туку се однесува и на енергијата која што ја носат во себе и мислата која што имаат во тој некаков современ и адекватен третман на рацин и се она што тој представува. Со оглед на тоа дека за оваа манифестација имаше распишано поетски и рецитаторски конкурс за сите средношколци, има можност да творат за ликото и делото на Рацин и самите споменавте дека пристигнаа голема број на литературни дела кои што ги напишаа младите средношколците. Сметате ли дека преку една ваква манифестација средношколците, односно младите, може да се запознаат со ликот и делото на Рацин? Апсолутно да. Апсолутно да, иако тие во голема мера се веќе добро запознаени со делот социјалната поезија и делот биографијата на авторот во рамките на програмата која што изучуваат по предметот македонски јазик и литература, но наша цел е уште повеќе да им ја доближиме љубовната поезија. Токму затоа одлучивме заедно со стручната жири комисија дека годинава на рецитаторскиот конкурс ќе се говори токму таа 31-ва дописка од антологијата на Болката, односно дел од неа, бидејќи имаме навистина голем број на пријавени кандидати, вкупно 18 на број, речиси од повеќе средни училишта во државава, секаков да има и многу кандидати од велешките средни училишта, што многу ме радува, кои што ќе ги чуеме како е говорат љубовната поезија на Рацин. Минатата година ги слушнавме како е говорат социјалната, како е говорат татунча, колку се запознаени со начинот на интерпретација, со правилата на кои што се говори поезијата на Рацин, бидејќи знаете дека Рацин има отстапка од нормираниот литературен македонски јазик, затоа што пишува во петерец, во бел стих, има отстапка од третосложното акцентирање и ми е многу драго што годинава ќе видиме 18 млади луѓе кои ќе говорат љубовна поезија на Рацин, а да не говорам дека на поетскиот конкурс пристигна огромен број, како што ми информира задолжената стручна комисија на професори по македонски јазик и литература од Велешката гимназија, има повеќе од 60 пристигнати апликации. Имале навистина голем проблем да извршат селекција на најдобрите, но онаа која што ќе понесе првата награда е навистина едно, би рекол, грандиозно остварување на еден така млад човек. Станува збор за едно сериозно литературно дело, кое што е посветено токму на Рацин и кое што ќе понесе таа прва награда, а стручната жири комисија од конкурсот за рецитации ќе одлучи нели веднаш по настапот на учениците. Ние се разбира во соработка со гимназијата ќе издадеме еден електронски алманах во кој што ќе влезат сите поетски творби кои влегува во тој потесен круг на селекција и кој што алманах ќе биде некакво архивирано сведоштво за квалитетот на поетските творби со кои аплицирале најмладите, а воедно ќе биде еден документ кој што ќе можеме да го доставиме до сите средни училишта кои што годинава зема активно учество во реализацијата на оваа програмска активност. И за успешно да се реализира оваа манифестација, секако имате поддршката од граѓаните на општина Велес, тука и ФАТ Стоби и општина Велес, секако и градоначалникот Славчо Чадиев. Така, каков е нивниот придонес? Па јас можам само да изгразам голема благодарност до градоначалникот кој што во принцип е човек кој го препознава суштинското значење на културата како сегмент. Токму затоа и на негова иницијатива и на иницијатива на советничката група
се делегираше надлежноста на повеќе културни манифестации, што беше апсолутно паметна одлука на општината, затоа што на тој начин манифестацијата се дадоа во рацете на професионалци, кои што креираат, создаваат и менаџираат во сегментот на културата и уметноста, не само на оваа локалната, градската, туку и на националната култура и незините значајни вредности. Да се заблагодарам на целиот тим кој работи на реализацијата на рациновите средби од општината, на целиот креативен тим од Сдруженијето на граѓани, на сите локални, национални институции од областта на културата, институции други, Сдруженија на граѓани, организации и поединци кои се вклучени во реализацијата. Доволен податок е само да ви кажам дека во се ова што ќе го види публиката и белешка во рамките на овие 2 дена се вклучени повеќе од 150 лица кои што работат во реализацијата на програмскиот, уметничкиот, техничкиот дел. Мојата почит и мојата благодарност од срце што традиционално со години даваат навистина голема поддршка во афирмацијата и промоцијата на манифестацијата и незината програма. Се разбира, тука си и медиумските партнери, од кои што вашата телевизија е дел, кои што апсолутно го препознаваат значењето на негувањето на традицијата на рациновите средби, кои даваат активна поддршка. Мене ми навистина многу драго што токму годинава вашата телевизија ќе направи една специјален ТВ формат со тоа отворено студио, со кое што практично на најдиректен, на најнепосреден начин на сите гледачи на К1 телевизија ќе им го доближи токму значењето и вредностите кои што ги имаат и треба да ги има културната манифестација рацинови средби. Така, за овие рацинови средби сите ние сме вклучени во се она нели што ќе биде и што колешката Дијана Иванова ќе го приготви за верните гледачи на нашата телевизија, но допрва нели за сето тоа ќе имаат гледачите можност да го видат во текот на утрешниот ден. Она што и веќе вие споменавте дека ќе учествуваат голем број на гости на оваа манифестација, од каде се ќе има гости? Секако гости ќе има од Друштвото на писателите на Македонија, гости ќе има од Клубот на писатели Кочо-Рацин Веле, со кој што годинава за прв пат отпочнуваме една посериозна соработка. Гости ќе има секако лауреатот на почесното Рациново признание и лауреатите на Рациновите признанија. Ќе имаме многу гости и представници од издавачките куќи кои годинава аплицираа на конкурсот, од многу национални институции кои се образовни, истражувачки. Ќе имаме и голем број на гости уметници, покрај Орхидеја Дукова и актерот Жарко Спасовски. Гостин ќе биде Олга Панго со својот перформанс, Дженгис Ибрахим, градскиот црковен хор го споменав, и голем број на уметници, писатели кои што од градот, од Скопје и од соседните градови ќе допатуваат да ја проследат програмата на манифестацијата и мене тоа навистина многу ме радува што затоа што рациновите средби не е само локална, таа е пред се културна манифестација со национален предзнак, со национално значење. Се уште чекаме потврда и од Министерката за култура, која што годинава има навистина големо задоволство да присуствува на манифестацијата, не само заради незиното отварање и поддршката која што Министерството за култура ја дава во реализацијата на рациновите средби, туку затоа што годинава одбравме токму тоа свечено отварање на спектакуларен начин да се случи токму на спомен костурницата во Велес, вечното почивалиште на Рацин, кое што знаете дека од пред известно време беше и реновирана, реставрирана со посебен проект на Министерството за култура и локалната самоуправа од Велес, кој што веројатно е единствениот споменик од тој поранешен простор на поранешната држава Југославија, кој што е посветен на борците од народно-ослободителната и антифашистичка борба, кој се уште е дел од живата и активна култура на македонскиот народ. Тој е навистина редок пример, затоа што јас лично на моите патувања низ поранешна Југославија имав можност да видам многу прекрасни споменици од токму од тој дел кој што за жал пропаѓаат, кои што се оставени на забот на времето и кои апсолутно немаат никаква допирна точка со живата култура на тие народи и нации. Мене ми е многу драго што Велес наоѓа начин да ја направи таа спомен костурница жива, активна,
Токму тоа и целта, зошто таму ги правиме голем дел од програмските активности на манифестацијата, зошто целата рекламна кампања, целиот рекламен, пропаганден материјал и видеоспотот се снимени токму на таа локација, затоа што тоа е еден прекрасен споменик кој нуди извонредни можности за реализација на повеќе настани од областта на културата и уметности на кои мораме да привлечеме млада публика, да ја привлечеме најмладата генерација и од тоа да направиме еден културно-уметнички простор на градот Велес, во кој што не само во рамките на Рациновите средби, туку во рамките и на многу други културно-уметнички манифестации и активности на градот ќе можат да се случуваат таму и да носат повеќе и повеќе млада публика. Кога зборуваме за Рацин, мораме да ја споменеме и неговата голема љубов, тоа била Раца, но дали имате направено некои истражувања, дали во животот на Рацин постоела и некоја друга жена која што тој е љубел? Секако ние тоа истражување го правевме уште кога заедно со Данчо Стевков и креативната екипа на филмот го работевме поетскиот играниот филм Елегија за тебе посветен токму на Рацин, кој за жал остана единствено остварување на екранот посветено токму на Рацин. Јас искрено се надевам дека ќе се појават и некои други млади истражувачи, уметници кои зошто да не од темата на Рацин ќе направат и еден сериозен игран филм или некаква театарска представа. Работена токму на авторски текст врзан за ликот, делот и творештвото на Рацин. Но со оглед на истражувањето кои што ги направивме тогаш и со оглед на живите искажувања на Рахилка Фирфова Ѓоргова, која што ги даде токму една година пред нејзината смрт во едно ексклузивно интервју за Македонската радиотелевизија, кој што го правеше почитуваниот Стоилко Андреевски заедно со Данчо Стевков. Секако дека да, Рацин имал страстна љубов со известна Невенка Вујич. Рахилка Фирфова била само таа поетска муза. Нејзините искажувања, историските факти говорат дека тие никогаш не размениле ниту еден збор во живо, таа никогаш не му го слушнала ни гласот на Рацин. Таа ги добила само тие дописки, картички, дел од нив пишувани со крв, кои денес се дел од една богата поставка архивска на Македонската академија на науките и уметностите. Фотографија од тоа секако има и Народниот музеј во Велес во една постојана поставка. И тој триаголник на таа врска на Рацин со неговата вистинска, страстна, животна љубов и ова имагинарна, платонска љубов која одржувал со Рахилка како негова поетска муза, беше токму и тема на играно-поетскиот филм кој што го работевме. Тој некаков триаден модел, кој што пак од друга страна, истражувајќи ги есеите, истражувајќи ги филозофските размисли на Рацин, секако е врзан и со триадниот филозофски модел пак кој што го промовира, нели, Хегел како филозоф. Така што во таа некаква врска го направивме концептот на филмот и тоа е една тема која што за жал ние немавме можност во рамките на медиумот на филмот да истражиме докрај. Таа нуди можности за дополнителни истражувања во повеќе сегменти, историски, уметнички, филозофски, книжевни, компаратистички, да се прави понатам и токму во таа насока ќе биде и предавањето на професор доктор Елизабета Шелева во некаков компаратистички модел на тој љубовен феномен или на феноменот на љубовта во љубовната поезија на Рацин, во дописките на Рацин и во неговите елегии за тебе, така што со задоволство ги поканувам сите љубители токму на тој дел од творештвото и од животот на Рацин да присуствуваат на тој разговор на тема во 11 часот на 10 јуни на малата сцена на театар Живот Велес. Кои се вашите очекувања од манифестацијата? Моите најпрви и незначајни очекувања се да не послужи добро време, добри временски прилики. Затоа што голем дел од манифестацијата се случува на отворено. Секако ние како организатори имаме и Б-план, доколку нели има најава за некакви помали, поголеми врнежи од дожд и грмотевици. Токму во тој дел од градот кај што ќе се случуваат најголем дел од перформансите на отворено. Секако имаме Б-план, дел од целата програма да се случува на затворено, во самите аули на спомен костурницата во Велес, но се разбира, тоа ќе биде една адаптирана концепција која што нема да биде така спектакуларна, нема да биде така возбудлива. Највозбудлива ќе биде доколку успееме да го направиме овака како што првично ни е замислено, а тоа е дел од
процесијата да се случува на овие неколку предвидени локации во централното градско подрачје, потоа публиката да дојде на Костурницата во Велес, каде што ќе има свечена процесија на положување цвеќа во чест на Рацин, заедно со перформанс во самата Костурница. Секако почесна стража ќе држи и македонската армија, а потоа да се спуштат на платото на Костурницата, каде што ќе биде поставена и главната сцена и на кое што практично ќе има можност публиката да проследи една исклучително атрактивна и ексклузивна уметничка програма, мултимедијална комбинација од настап на музички уметници, балетски уметници, со еден прекрасен поглед ноќен на градот и со прекрасен огнен, што е нели традиционален дел од манифестацијата. И затоа очекувам да не послужи пред се добро време. Очекувам подготвено есе, завршено есе во рамките на подготовките. Останува уште да пристигнат гостите и предвидените учесници на манифестацијата и 2 дена сите ние заедно со публиката, заедно со моите сограѓани, да уживаме во дел од програмските активности низ кои што по 53 пат, значи тоа е повеќе од половина век, Така. на најадекватен може начин да ја изразиме нашата вистинска и длабока почит кон се она што Рацин значи во еден современ контекст на нашето секојдневно живење. Така, навистина значи. На самиот крај, како ќе биде затворена манифестацијата? Манифестацијата ќе биде затворена во театар Джинот Велес со свечено доделување на Рациновите признанија и со концерт во чест на лауреатите на градскиот црковен хор. Станува збор за еден прекрасен концерт кој што градскиот црковен хор го реализираше во прекрасниот простор на црквата Свети Пантелеймон во Велес пред 1 година. За жал тие не успеа да бидат дел од музичката програма на Велес град на културата кој што се случуваше минатата година, и токму ние како организатори ценевме дека токму Рациновите средби се одлична можност овој прекрасен концерт кој опфаќа исклучително тешка и извонредна концертна програма наменета токму за еден градски црковен хор, кој е неговата традиција, и за едно црковно пеење. Станува збор за исклучително убава и тешка духовна литература наменета за хорска интерпретација, која што ја подготвуваат под диригентство на професор Славица Ставрева, да биде дел од Рациновите средби и токму тој концерт да биде во чест на лауреатите. Станува збор за околу 35 минутна музичка програма. Ние секако покрај за протоколарниот дел за гостите на манифестацијата предвидовме еден дел од билетите со оглед на ограничувањето и капацитетот кој што го имаме во театарот и за обичната публика кои што ќе можат да дојдат, оние што сакаат да го проследат тој концерт, со тоа што ќе треба да си подигнат билети од билетарата на театарот, и за тоа ќе дадеме соодветна информација до јавноста на самиот ден од одржувањето на концертот. Јас ви благодарам многу на денешното гостување и за сите оние детали кои што ни ги донесовте за Рациновите средби. Верувам дека сите велешани се горди на ликот и на делото на Рацин. Ви благодарам и вами за поканата и за поддршката што ја давате на манифестацијата, а и на сите гледачи на вашата телевизија кои што одвоија дел од своето време и посветено го гледа нашиот разговор. Ви благодарам уште еднаш.